Поминаа двата дела од првиот уписен рок за идните средношколци. Од направените заклучоци, во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, бројката на примени средношколци не е доволна за формирање на планираните осум паралелки, поради високиот критериум на поени. За бројката на ново запишани ученици во двата дела од првиот уписен рок, од изјавата на директорот Миле Левков. Запишувањето во Средното општинско училиште Љупчо Сантов се одвиваше согласно со конкурсот за запишување на ученици во јавните училишта, според кој запишувањето се врши во два уписи, тоест во јунски и во августовски. Запишувањето во јунски беше на 28 и на 29 јуни во првото пријавување. Како што знаете, и тогаш ве известивме, добивме 92 пријави за гимназиско и 87 пријави во стручното образование, тоест за економски техничар. Од ранг листите беа истакнати на 30 јуни, беа запишани 79 ученици во гимназиско образование и 46 ученици во средното стручно образование поради високиот праг, тоест 60 потребни поени за запишување. Во второто пријавување во првиот уписен рок кој што се одржа вчера на 5 јули, добивме дополнителни 14 пријави во гимназиско образование и 43 пријави во стручно образование, во кој најголем дел беа учениците кои што не беа примени, односно имаа помалку од 60 бодови. Со рангирањето кое што е извршено вчера, констатиравме дека е примен дополнителен, односно уште еден ученик во стручното образование, односно во економски техничар, образовниот профил. Поради превисокиот критериум за запишување, односно превисоките 60 бода, од Средното општинско училиште Љупчо Сантов бараат намалување на истите, со цел да се достигне планираната бројка на запишани средношколци, односно да се формираат осумте паралелки.